Почитувана претседателке на Федерацијата на училишен спорт Елена Мицковска, драги гости и пред сѐ млади шахисти, добре дојдовте на отварањето на државното првенство во шах. Денешниот ден е многу значаен за нашето училиште, бидејќи за прв пат сме домаќини на еден ваков престижен настан. Шахот не е само игра, тоа е уметност на стратегијата и вежба за умот. Во ова училиште, каде што секојдневно учиме лекции од книгите, денес ќе учиме лекции за трпението и предвидувањето. Оваа сала денес ќе стане бориште на идеи, каде што секој потег е одраз на дисциплина и интелигенција. На сите натпреварувачи им посакувам бистер ум и им порачувам дека во шахот, како и во животот, секој пораз е лекција, а секоја победа е поттик за уште поголем труд. Нека најдобрите стратегии победат, но нека пријателството и спортскиот дух бидат вистинските победници на ова натпреварување. Почитуван градоначалник на општина Струмица, господин Петар Јанков, почитувани колеги и колешки, спортски работници, драги деца, добар ден и од мене. Особено упатувам јавна благодарност до градоначалникот на општина Струмица, Општинскиот спортски сојуз на Струмица, Шаховската федерација на Република Македонија за навистина прекрасно организиран настан. Пред сѐ ова е во знакот на младите, во знакот на вас децата. Особено ме радува што денеска навистина ве имаме волку огромен број, уште еднаш покажате, докажате дека шахот како спорт навистина заслужува да биде вреднуван, а вие треба особено да добиете внимание од нас, затоа заслужувате да бидете денеска овде на ова државно првенство, кое што го организира општина Струмица заедно со Федерацијата училишен спорт во категорија на момчиња и девојчиња за основни и средни училишта. Ви посакувам одличен ден, полн со насмевки и нека победи подобриот. Благодарам. А сега го замолувам градоначалникот со свое обраќање да го отвори натпреварувањето. Почитувани претставници на Федерацијата на училишен спорт на Македонија и на Општинскиот сојуз на училишен спорт Струмица, почитувани ученици, учесници, драги гости. Ме претставува особено задоволство што денес Струмица е домаќин на државното првенство во шах за основни и средни училишта. Затоа најнапред ви посакувам топло добре дојдете во нашиот град како место каде со години се вложува во младите, во спортот и во образованието. Особено ме радува што денес тука се најдобрите млади шахисти од основните и средните училишта од цела Македонија. Вие сте пример дека младите можат да се натпреваруваат со знаење и интелигенција. Верувам дека токму меѓу вас се идните шампиони кои ќе ја претставуваат нашата држава и на меѓународната шаховска сцена. Шахот е многу повеќе од игра. Како што тече секоја партија, така се развива и размислувањето, трпението, дисциплината и стратегијата, кои ве градат не само како натпреварувачи, туку и како личности. Би сакал да упатам благодарност до Федерацијата на училишен спорт на Македонија и до Општинскиот сојуз на училишен спорт Струмица за организацијата на овој значаен настан. Ви благодарам за можностите кои ги давате за младите да се развиваат, да се натпреваруваат и да ги покажат своите способности на најдобар можен начин. На сите учесници им посакувам успешни партии, фер натпреварување, многу концентрација и спортски дух. Нека победат најдобрите, но најважно е сите да си заминете со ново искуство, нови пријателства и убави спомени од Струмица. Ви благодарам и ви посакувам успешно првенство.